Na okolo 15.000 hektari во регионот житото бара вода. Повеќе од 3 месеци нивите не виделе ни снег ни дожд, што годинава ја прави една од најсушните досега и за житариците многу лоша. Доколку продолжи вака со ова темпо на време, самите гледаме топло време, необично топло за овие месеци, ќе има прилично, тука ќе се намали родот, ќе се намали самата вегетација на растението, самата развој на растението, така да општо земено условите се за сега неповолни за самото земјоделско производство. Ова земјоделците не ги прави среќни и тие уште од сега се подготвуваат за најлошото. Фрли се ѓубре, треба да заврне. Ако не заврне, ќе намали родо. Ќе подгора житото. Ќе почне да се суши. Нема влага, гора влага нема. Долна влага има, горе нема. Лани климата приносите ги намали за 30 до 40% и од земјоделците направи сиромашни луѓе. Како што тргнала работата, годинава може да биде и бетер. Ако има лоша сезона, точно ќе немаме за леп. Кажувам ти, катастрофа, тоа е катастрофално ќе биде се. Ние тоа претрпеме оваа година, цел регион уништен на нас, тоа се милиони и милиони пари, не знам точно да ги кажам. Единствена надеж на земјоделците сега им е небото и мартовските дождови, но дали нив ќе ги има е многу неизвестно, што за земјоделците ќе значи послаби приноси и квалитет. Дали и како може приносите да се спасат. Кои што имаат, кој е под наводнување, кој има систем за наводнување, кој имат капо-капно наводнување, започнат да се наводнуваат. Но ова за земјоделците значат и повеќе трошоци и барања за повисока цена. Мислам дека цената треба да се зголеме, од истяко се повикуваме на берза. А 1400 Андрејата на светската берза, значи треба и овие да го почитуваат тоа. Инаку во регионот под житарици се околу 15.000 хектари. Просечно од нив се добиваат по околу 45.000 тони јачмен и пченица, но лани земјоделците собраа одвај 27 до 30.000 тони. Годинава, ако сушата продолжи, прашање е дали ќе ожнеат и толку.